Почитувана ректор, професор доктор Блажо Боев, почитуван проректор и председател на организационниот одбор, професор доктор Дејан Мираковски, почитуван председател на Сдружението на рударски и геолошки инженери на Македонија, магистар Горан Серафимов, почитувани спонзори на советувањето, почитувани гости од Република Бугарија и Република Србија, почитувани дами и господа. Дозволете ми да ве поздравам во името на вработените на Факултетот за природни технички науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип и во моје лично име и да ви посакам успешна работа на јубилејното 10-то стручно советување со меѓународно учество Плодекс Повекс 2017 во организација на ЗРГИ и коорганизација на Факултетот за природни технички науки и некогашниот Рударско-геолошки факултет. Иницијативата за организирање на Подекс, а подосна Подекс Повекс во 2007 година ја предложи група ентузијасти, предводени од господин Лјупчо Трајковски, поранешен рударски инспектор, и поддржани од компанијата Инду Минерали и Метали Пробишти и рудникот Саса Македонска Каменица. Од тогаш, па до денес, ова стручно советување се организираше секоја година и на него досега се презентирани околу 250 стручни и научни трудови од областта на рударството и геологијата. На секое советување присуствувале во просек околу 150 учесници, меѓу кои учесници од странство. Факултетот за природни технички науки уште од самиот почеток го помага и го поддржува советувањето, за кое слободно можам да кажам дека последните неколку години представува единствен масовен собир на стручни и научни луѓе од областта на рударството во Република Македонија. Оваа година бевме сведоци на невидени напади и жестоки кампањи против рударството, организирани од разни невладени здруженија, еколошки здруженија и други, со цел да се наштити на угледот и развојот на оваа професија. Меѓутоа, се покажа дека таквите кампањи се неодрживи, неаргументирани и осудени на пропаст. Вистинските аргументи за влијанието на рударската индустрија врз животната средина, безбедноста и здравјето на рудниците, искористувањето на рудното богатство, пронаоѓањето на нови рудни наѓалишта, примената на нови технологии во експлоатацијата и истражувањето на минералните суровини, управувањето со карпестиот масив, менаджирањето на рударските предпријатија и друго се презентираат овде или на слични научни и стручни собири. Зарем е потребно во 21. век да зборуваме за неопходноста од рударската индустрија како базна индустрија, без која е незамисливо едно современо општество и која има висок удел во БДП. Поради тоа нема да дозволиме запирање на изградбата на започнатите рударски комплекси и истражувањето на нови минерални ресурси, кои ќе бидат сигурна база за идниот развој на Република Македонија. Носители на тој развој, секако дека треба да бидат идните генерации на рударски и геолошки инженери, кои се образуваат на Факултетот за природни технички науки при УГД Штип, и во таа насока Факултетот за природни технички науки има огромна одговорност да произведува квалитетни рударски и геолошки инженери. За да ја оствари оваа цел, Факултетот ги усовршува наставните планови и програми преку воведување на информатички технологии, мултидисциплинарност и мобилност на студентите и професорите во рамките на европските и останати програми. Во Сдруженијето на рударските и геолошките инженери на Македонија членуваат најголем број на дипломирани рударски и геолошки инженери кои завршили на нашиот факултет. Тоа ме радува, затоа што денес во светот на Сдруженијата на граѓани на професионална основа им се придава се поголемо значење, бидејќи во главно тоа се невладени и непрофитни организации и тие стануваат се помасовни и поуспешни и имаат значајна улога во решавањето на многу проблеми во општеството. Сдруженијето на рударски геолошки инженери на Македонија е едно од поактивните. Ова сдружение е членка на Асоцијацијата на Сдруженија на инженери на Република Македонија. Има свој представник во Комитетот на Балканскиот рударски конгрес, како и представник во Комитетот на Светскиот рударски конгрес. Тоа е колегата Сашо Јовчевски, кој моментно се наоѓа на состанок на овој комитет во градот Нью Делхи по повод подготовките за организирање на 25-тиот Светски рударски конгрес во јуни 2018 година во Астана на Казахстан. На крајот, уште еднаш сакам на сите да ви го честитам 10 годишниот јубилеј, да ви посакам успешна работа на советувањето и добар престој во прекрасниот обед. Среќно!